пишува дека сатаната има слаба точка. Видете, обично тој на нас ни наоѓа слаби точки. Ја знае мојата мана, твојата, на сите нас и постојано тука не боде на нашите слаби точки. Но тој има слаба точка. Еве неговата слаба точка. И вели вака: сатаната од ништо друго не се плаши, отколку Божиот народ да го очисти својот пат, отстранувајќи секое недоразбирање и секоја пречка меѓу нив. Браќа и сестри, кога ќе му дозволиме на Бога секое недоразбирање и пречка да ја тргне од нас, нема шанса Светиот Дух да не биде излиен. Па зошто Исус им кажал на учениците: "10 дена седнете горе и чекајте"? Па имало кавги, расправи и недоразбирање. Но кога се измирија, кога дојдоа едни на други, тогаш се трчаа и се бореа кој на кого нозе да измијат. До претходно вика: "Зарем јас сум тој, зарем јас ќе ги измијам вашите нозе во горната соба?" Али после тоа што се случи? После се бореле еден за друг, се молеле еден за друг, барале покаяние еден од друг, да им бидат опростени гревовите.